немам време да се занимавам со монтирани случаи. Епидемијата ми е приоритет. Сите ставови што беа изнесени немаат аргументи, бидејќи постојат докази. Во моментов приоритетот се оние кои што лежат на инфективно. А мојата препорака е до директорката да го достави записникот и на мене, и на штабот, и на јавноста на увид, и да престане ловот на вештерки, да не ми ги окривува здравствените работници и да ги бара грешките во епидемиолозите кои што се презафатени со работа и се справуваат со оваа криза, туку да ги побара грешките внатре во Министерството за здравство и во институциите и системот кој што во моментот повеќе од очигледно дека не е поставен онака како што треба. Јас очекувам да излезам од домашна самоизолација, ги почитував сите протоколи, особено оној што е наведен во решението за пријавување на 192, за излегување по потреба, и останувам на ставот дека времето ќе покаже дека сето ова беше една голема грешка. Нема простор за обвинување на штабот, ниту мене како командант на штабот, ќе ги почитувам одлуките на државните институции, а ќе ги превземам сите со закон можности да постапам и поднесам соодветни пријави на сите оние кои што направија во самата постапка злоупотреби, особено во делот на објавување на лични податоци кои што не беа објавени онака како што се реални.